Приказните на мама Ана. Приказните на мама Ана се приказни за добра ноќ. Нивната намена е да дејствуваат приспивно и да им помагаат на децата побрзо и полесно да заспиваат. Важно предупредување. Не пуштајте ги приказните додека сте во возило, затоа што можат приспивно да влијаат и врз возачот. Сонливата луна. Ми се спие. Што ќе читаме вечерва, момо? Вечерва ќе ја читаме приказната Сонливата луна. Во волшебната шума полека се прикрадуваше к вечерината. Небото стануваше темно. Животинките се прибираа во своите живеалишта. Птиците во своите гнезда, а штурците почнуваа да ја свират нивната приспивна песна. Но не си легнуваа да спијат само животните. Полека се подготвуваа за сон и волшебните жители на шумата. Џиновите веќе рчаа во нивните кревети. И еднорозите правеа перничиња од меките облачиња. А и самовилите, и тие беа изморени, иако секогаш си легнуваа најдоцна од сите. Тие имаа кукички во разнобојните ливадски цветови или мали станови направени од црешовите цутови. Некои од нив искриени свиленикави гнезденца под листовите на еден илјадалетен даб, каде што беше сместен големиот самовилски град Самовил-даб. Но тој ден Луна беше далеко од својот дом во еден прекрасен миризлив цвет. Таа беше далеку, далеку дури на другиот крај од шумата, во посета на малите шумски џуџиња. Кога почна да се стемнува, Луна се поздрави со џуџињата и со дзунење побрза кај дома. Но за кратко време таа се измори, па забави и полека леткаше низ шумата. Ох, колку се измори! Навистина многу, многу и се приспа. Сонот натежна на клепките, и на главчето, и на крилцата. Сепак, не можеше да спие каде било. На земја е студено, а може и да заврне. Може би можеше да побера некој цвет, но, како што забележа, веќе сите цвеќиња спиеа. Тие ги беа затвориле своите ливчиња и не примаа доцни гости. Така Луна полека продолжи понатаму, накај нејзиниот мал, топол, мек, миризлив цвет. Луна леткаше низ волшебната шума, се побавно и побавно. Леле, колку и се спиеше. Помина покрај езерцето на Деси, кое се подготвуваше да се нурне длабоко во нејзината темна пештера. Добра ноќ, Луна, довикна Деси. Добра ноќ, Деси, Рече сонливо Луна. О, тебе многу ти се спие? Забележа Деси. Многу, навистина, Одговори Луна и уште повеќе и се приспа. Луна продолжи понатаму, иако очињата веќе и се затвораа. Луна помина покрај дрвото, каде што живееше верверичката. Во тој миг, таа ја изгаси својата светилка и потона во мекото кревече направено од лисја. Ох, колку сакам и јас да сум на моето кревече, си помисли Луна. Потоа таа помина и покрај дрвото во чии корења живееше зајачкото семејство. Малите зајачиња беа гушнати и спиеа во нивниот голем, удобен кревет. Добра ноќ, Луна, Рече мајката зајачица. Добра ноќ. Промрмори со продзевање Луна. Уште малку, само уште малку, Си мислеше Луна додека леткаше кај нејзиниот цвет. Сега доаѓа поточето, па езерцето со жапчињата
Па, ливадата со штурците? Па, густата шума каде што живее стариот буф? И конечно, кога веќе мислеше дека ќе заспие летајки, Луна го здогледа својот сакан цвет, кој нестрпливо ја очекуваше да ја гушне и да ја покрие со своите венечни ливчиња. Луна нурна во него, се стутка во неговото средиште, а тој ги склопи ливчињата и се заниша на ветрот како лулка. Спи, Луна, спи и сонувај убави соништа, рече цветот, и потоа самиот конечно ги затвори очињата и потона во длабок, мирен сон. Биби заспа, а и мене ми се приспа. Добра ноќ, Биби. Добра ноќ, деца.